За успешно справување со криминалот, социјалните и физичките нарушувања неопходно е заедничко работење меѓу полицијата и локалното население. Ова беше истакнато пред жителите на Кратово во рамки на заедничката кампања која што ја реализира Министерството за внатрешни работи и Македонскиот полициски синдикат, МВР за граѓаните, заедница, доверба, одговорност. Жителите имаа можност одблизу да се запознаат со работата на полицијата, но и опремата и средствата кои што секојдневно ги користат. Тие се согласуваа дека за мирен и безбеден град важна е соработката и довербата со полициските припадници. Треба добра соработка треба да има измеѓу нив и почесто да ги има на терен, мислим, поготово по градот. Све е до свест на народ, ако е он добар и полиција ќе си го врши работа и сви други. Целта на кампањата е доближување до граѓаните вредностите и карактеристиките на полициското работење со заедницата. Денеска на градскиот плоштад во Кратово ја спроведуваме заедничката кампања на МВР и Македонскиот полициски синдикат МВР за граѓаните, заедница, доверба, одговорност, чија цел е доближување до граѓаните за суштината, вредностите и карактеристиките на концептот полициско работење со заедницата, важноста од градењето партнерство помеѓу полицијата и граѓаните, но и механизмите за контрола врз полицијата што придонесуваат за зголемување на нејзиниот кредибилитет и легитимитет. Заедничкото работење меѓу полицијата и локалното население е од суштинско значење за идентификување на проблемите, поставување на приоритети и решавање на современите предизвици на локалната заедница. Полицијата како институција задолжена за безбедноста на граѓаните и општеството има една од најважните улоги во државата и заедницата. Таа го гарантира редот, мирот, безбедноста и владеењето на законите, работи на сузбивање на криминалот и води бескомпромисна борба со сите криминогени појави во општеството. Според статистиката, нарушувањата на јавниот ред и мир на подрачјето на помалата општина од североистокот Кратово се намалени за околу 50 одсто.